Почитувани гледачи, на наше огромно задоволство, денес во студиото на Импродукција гостин ни е Игор Андреевски. Игор, добре дојде во нашето студио за прв пат во новото студио. Добро Како се чувствуваш? Добро е, Недов. Одлично се чувствувам во новото студио и Аирлија нека е со многу работа во иднина. Ти благодариме. Ти имаш еден убав повод за денешното гостување. Ке снимаме спот во нашето студио во Импродукција. За која писна станува збор? Песната се вика Илина Најмила, за не за сега ги снимаме спот, со која ми представува огромна чест и задоволство што ја представувам со ин телевизија која е дело на Златко Миладиновски. Така, значи, песната е комплетно дело на Златко? Па да, песната е комплетно дело на Златко Миладиновски. Музиката, текстот и аранжманот му припаѓаат него. Единствено што јас сум изведувач на таа убава песна. Така. Како дојде идејата за снимање на оваа песна и секако соработката со Златко? Па, ние си соработуваме со маестро Златко Миладиновски и еде така спонтано се случи песната која што звучи она како што звучи и ќе имаат премиерно гледачите да слушнат и да оценат дали им се допадне песната. Во каков стил е песната? Што да очекуваат нашите гледачи? Па, јас сум препознатлив по македонскиот народен стил. Така ќе биде и оваа песна. Ќе може да уживаат во еден брз, жив ритам. Во ориентален ритам, така наречен. И ќе опееме Илина, или како ќе се нарекува на гледачите нивната сакана, внука, женска, девојка, мајка и така натаму. Така. Зошто се одлучи токму сега да промовираш нова песна? Знаеме, сите сме во тешка ситуација поради коронавирусот. Вие ги немате вашите настапи, а и повеќето од музичарите скоро и не работат веќе ништо со музиката, не снимаат ништо ново. Зошто ти се одлучи токму сега да промовираш нова песна? Так, ситуацијата е таква како што е, така како што налага. Ние мораме да работиме, односно јас како млад, ете, надежен и перспективен пејач, се труди и сакам да работам на нашата македонска музика и ќе се трудам понатаку било какво време да дали тешко или добро време, во тешките времења ќе тагуваме, во сретните денови ќе се радуваме, но мора да не има што почесто и почесто да работиме, да создаваме нова песна за нашите слушатели. И во овие тешки мигови, јас мислам дека ќе се развеселат с убава песна. Се надевам дека точно така во овие тешки мигови ќе внесам малце свежина, свежина и позитивност, па останува на гледачите да одлучат и на слушателите дали ќе им се допадне песната за Илина. Така, Илина Најмила, доста убаво женско име, едно најубавите, можам да кажам. Кои се твоите очекувања? Песната е сработена одлично. Екипата што ја работеше е исто така одлична, така да очекувањата се високи, па ќе оставиме, како што нагласив и предходниот пат, да остават слушателите да одлучат, но песната ќе се надевам дека многу ќе им се допадне. Не да им се допадне, него премногу ќе им се допадне. Така. Спотот ќе биде изработен во најскоро време. Нашите гледачи во најскоро време ќе имаат можност да го погледнат премиерно во Естрада Плюс и секако во нашите емисии на ИНТВ. Но, бидејќи не е се уште готов спотот, јас предлагам да уживаме во еден твој голем хит. Нека биде изненадување за гледачите. Го погледнавме спотот за Вечна да е Македонија, навистина одлична песна која што Игор допре до многу наши македонци, сите оние кои што си ја сакаат родната земја. Колку си задоволен од оваа песна? Па, јас сум презадоволен од сработеното од оваа песна од Вечна да е Македонија, како од аудиото, така и од видеото, со вас во соработка со Инпродукција, така и продолжуваме во ист ритам. Мораме, како што кажав, да создаваме нова музика, пред се македонска, таква и изведувам на моите настапи, исклучува македонска музика. Јас сум презадоволен како излезе спотот, како е прифатена кај нашинците македонци, како во Македонија, така и во светот. Па сега очекуваме нови реакции од
на шинците за најновата песна или на најмила така. За следната песна. Така, обично да е Македонија ти уште откако ја објави виднаш ја посвети на сите македонци, каде и да се ноѓа, дали во Македонија или надвор од нашата земја, сите иселеници. Но сигурна сум дека очекуваат и уште некоја ваква песна за Македонија. Така. Пред време ништо нема да кажувам што ќе се случува во иднина. Јас се инветувам на нашите гледачи и слушатели дека ќе работам напорно и ќе создавам многу музика во иднина, без разлика во какво време и во каква ситуација се наоѓам. Но инветувам дека ќе работам напорно и ќе создавам се повеќе и повеќе македонска музика за тие да уживаат, да се веселат. И еве користам момент да поздравам и мојата сестра која се наоѓа моментално во Германија. Така ја поздравиме. Во Келн, која што ми дава огромна поддршка. Како се вика? Јасна. Е, моја именјачка, ја поздравуваме Јасна. Да, мојата фамилија, сите оние кои ми даваат поддршка во овие моменти. Како што кажав, ти важиш за млад пејач, релативно млад, но доста искусен, пејач кој што негува исклучиво македонската народна песна. Какво е чувството да се биде еден од помладите пејачи кои што негуваат македонската песна? Па, чувството е одлично да се сака и да се негува и да се твори македонска музика. Се надевам дека и сите оние кои ја представуваат македонската музика, дека ќе продолжат со тоа. Јас, како што по медиум ја представувам македонската музика и како што творам, така и на моите настапи, настапувам исклучиво со македонска музика. Се надевам за подобри времења, добро здравје, сакам да им посакам на сите гледачи, најпрвин да се во добро здравје, да слушаат квалитетна македонска музика и да напредуваме сите заедно. Се надам дека побрзо ќе замине од нас ова зло. Така. Докаде си со студиите, требаше да дипломираш? Дали дипломира? Многу ми е мило за прашањето што ми го поставивте. Оваа година јас дипломирав на Факултетот за музичка уметност во Скопје, одсек пијано, кај професорот Тодор Светиев. Завршив како професор по пијано. И сега моментално работам на создавање на музика. Не сум работен на струката. Настапив скоро на Росафест оваа песна. Како си помина таму? За прв пат на Русафест? За прв пат, токму така. Какво беше чувството, како си помина со колегите? На овој фестивал прв пат настапувам и општо на фестивал прв пат настапувам со оваа песна, со Илина Најмила. Годинава немавте можност, немаше можност, иако прв пат немаше можност да се дружи со публика, бидејќи се снимаше во студио, нели Русафест? Да. Но сепак, како си поминате? Си поминав одлично, се видовме со колегите, продискутиравме за оваа ситуација, сите сме на да речам исто мислење, сите чекаме што поскоро да замине оваа ситуација, ова зло од нас, овој вирус и да продолжиме да работиме и да настапуваме како што досега се одвиваше тоа. Така. Бидејќи ги немате на вашите настапи, вообичаени настапи, колку се промени редоследот во твојот живот? Ете како беше претходно додека настапувавте јавни настапи, свирки и семени прослави? И сега кога ги немате вашите настапи, немате дружба со публиката. Колку ми фалат искрено тие настапи, но јас се трудам да функционирам колку што можам по-нормално како што беше. Знам дека не е истата ситуација, но се трудам колку што можам да бидам по-позитивен, да излечам и поуки од оваа ситуација, од овој момент и да продолжам со работа само со позитивни мисли и со добро здравје и помош од Бога. Така. Ке те прашам сега нешто надвор од музиката. Периодов има доста фудбал. Вие машките следите фудбал. Дали и ти си сконцентриран кон некој спорт? Може би имаш љубов кон некој спорт? Може би кон фудбалот, бидејќи периодов најмногу што гледам на телевизија е фудбал? Па искрено ги пратам сите спортови. Љубите сум на спорт. И ја искрено се бавам со спорт. Одам во теретана. Мило ми е секој спорт што е подкрева нашата земја, нашиот народ, сите македонци што не прави да бидеме погорди на она на нација која што припаѓаме, ме прави се погорд и влијае на мене да гледам повеќе спорт. Мило ми е, им честитам на сите
наши фудбалери кои извојуваа победати, успеавме да настапиме на тоа посакувано европско првенство. Така, им честитаме од студиото на Импродукција и секако ќе ги поддржуваме и понатаму. Што ќе им порачаш, ете, каков совет би им дал на помладите пејачи кои што сега започнуваат со нивната кариера? Па, единствена работа која што би им ја посочил, без разлика каде се ногиат и на која годишна возраст, оние што сакаат да почнат со оваа струка, да не се откажуваат, да работат напорно, да се вложат самите себе си 120% од нивните можности и би им посакал среќа да успеат и да се отворат нивната цел. Така. Пред да го заокружиме овој разговор, би сакала да ги поздравиме и момците кои што ќе те придружуваат на спотот, дали може да ги откриеме и да ги поздравиме, тие се зад камерите. Ке ги откриеме, оние кои што ме придружуваат во овој спот, Костадин Крстески на хармоника, на трабука Стефан Семјановски и на виолина Байрам Рамадановски. Така, како испаднајте да се соберите вака овој тим? Ние се знаеме и од поодамна, соработуваме и сум многу среќен што ќе настапат во овој спот. Често се дружиме, пред се сме пријатели, а потоа и колеги. Јас ти благодарам за овој убав разговор, ке те оставам сега да започне да со снимањето на спотот. Се надевам дека Илина Најмила ќе биде одлично прифатена од јавноста и дека ќе имаме уште еден голем македонски хит. Се надевам и јас дека се ќе помине во најдобар ред. Ви благодарам вас на Инпродукција и оставаме на слушателите како ќе им се допадне на новото моја песна Илина Најмила. Ти благодарам уште еднаш за твоето гостување, а вие, драги мои, на самиот крај, уживајте во уште еден спот на Игор Андреевски, спот кој што е сниман во соработка со Импродукција.